Во дневникот на регионалната телевизија Одва ке гледате. Митрополитот Дебарско-Кичевски, господин Тимотеј, прослави 65 години од неговото раѓање и 35 години архиерејска служба во Македонската православна црква. Долго на Општина Охрид причина за нови обвинувања меѓу советниците. Унијата на жени на ВМРО-ДПМН е одржа годишно собрание, а СДСМ на Конгрес ги представи кандидатските листи. Во Охридската болница ке се вадат крајници и очно перде. Охриѓанецот Адриан Битрак го обезбедуваше најпознатиот дијамант во светот. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Покрај нив, во дневникот избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. 65 години од раѓањето и 35 години служба на митрополитот Тимотеј. Во Општата болница во Охрид ке се отстранува очно перде и ке се вадат крајници. Пукање на аеродромот Ататурк во Истанбул. Две лица се приведени. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30 часот. Добар ден. Прв дневник на регионалната О2 телевизија. Митрополитот Дебарско-Кичевски, господин Тимотеј, во Охрид одбележа два значајни јубилеја. Имено се одбележаа 65 години од неговото раѓање и 35 години архиерејска посветеност на Македонската православна црква. На овој јубилеен настан беа промовирани и пете тома Охридски источник од митрополитот Дебарско-Кичевски, господин Тимотеј. Со света архиерејска златоустова литургија, на која чиноначалствуваше неговото високо преосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј, со останатите архиереи на Македонската православна црква Охридска архиепископија, беа одбележани 65 години од раѓањето и 35 години архиерејско служење во Македонската православна црква Охридска архиепископија на митрополитот Тимотеј. Дел Тимотеј е беспрекорен борец за она во што верува за Божјата правда и вистина и не се плаши од оние што само на телото можат да му наштетат, но не и на душата. Организираноста на свештенството во Дебарско-Кичевската епархија на вистина на завидно ниво. Тоа што мене лично ме воодушевува е кога гледам како сите на чело со дедо Тимотеј живеат како едно семејство. Очебино е дека тој посебно внимание и труд му посветува на своето свештенство, со кој конкретно се дружи и на татковска основа и на основа на организирање семинари за нивно дообучување во совршување и што е најбитно, со кој заедничари во светите литургии. Митрополитот Тимотеј во голема мера лично и материјално се вложува и во академското образование на идните генерации свештеници, истакна во своето обраќање митрополитот Струмички Наум. Покрај тоа на овој јубилеен настан беа промовирани и петте тома Охридски источник од митрополитот Тимотеј. Преку овие животоносни беседи, пред нас се иконизира личноста на епископот како добар пастир и како верен учител и мистагог, кој што на Христовото прашање «Ме љубиш ли?» не само трипати, а ми трипати по трипати одговара потврдно и бива преблагословен да го води стадото Христово, да го води на плодни пасишта и тихи води, пастир кој го пасе стадото по патот на правдата заради името Божјо. Покрај за честитките и пригодните подароци митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј им се заблагодари на сите присутни архиереи како и на многу верници кои дојдаа во храмот Света Софија да го прослават овој јубилеј и напомена дека и во иннина достојно ќе се залага за интересите на Македонската православна црква и незините верници. Ќе се обидам и во иднина да придонесувам колку што можам за доброто и просперитетот на Македонската православна црква, за чување на низиниот углед и достоинство, како пред својата паства, пред македонскиот народ, исто така и пред останатите православни народи и цркви,
а се за прослава на Севишниот и просперитет и прослава на нашиот патрон Свети Климент Охридски. Митрополитот Тимотеј доминира со својата книголюбивост и тој прв ја формира митрополитската библиотека. Има почит кон науката и кон ученоста, па затоа дава поддршка на образованието и на образованите личности. Го поттикнува и научниот надпревар на разни конференции и симпозиуми, а исто така е посветен на се што значи просветување во духот на Свети Климент и продолжение на Охридскиот универзитет, истакна протогјаконот професор доктор Ратомир Гроздановски. Долгодна општина Охрид повторно ги скара советниците од опозицијата обвинија дека со локалната самоуправа со новиот кредит ја дозадолжува општината, на што советниците од опозицијата одговорија дека со тој кредит ќе бидат реконструирани три значајни сообраќајници во градот. Долгот на општина Охрид повторно ги зовре страстите во Советот и предизвика обвинувања помеѓу советниците од позицијата и опозицијата. Советникот од Либерално-демократската партија Дејан Блажевски обвини дека локалната самоуправа со новиот кредит кој што ќе го земе за реконструкција и изградба на три значајни сообраќајници дополнително ќе ја задолжи општината. Ние како општина можеби не можеме да продуцираме и не располагаме со доволно финансиски средства. Но задолжување во 2016 година со 5% каматна стапка, во 2016 година со 5% каматна стапка, задолжување на општина која се однесува на фондови е недозволливо и затоа почитувани колеги ни го даваат и така овој кредит. Советникот од редовите на ВМРО-ДПМН е Климе Шешовски, одговарајќи на обвинувањата, истакна дека задолжувањето на општината е направено од претходната власт без никаква проектна документација. Каматната стапка од 5% без разлика колкава е, ние мораме на некој начин, значи да направиме услови во овој 21 век да нема доволна канализација, да нема водовод, да нема вакви улици, мислам како што сега возиме, се движиме. Шешовски додаде дека во овој случај со новото задолжување на општината за реконструкцијата и изградбата на улиците Абас Емин, Јане Сандански и Јордан Мјалков, економската оправданост се граѓаните на Охрид, на кои мора да им се создадат пристојни услови за живот. Годишна конференција на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН. Конференцијата се одржа во спортскиот центар Борис Трајковски, а свое обраќање имаа лидерот на партијата Никола Груевски и претседателката на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН Даниела Рангелова. Со повеќе детали во централниот дневник на О2 телевизија во 20 часот. СДСМ по Пладнево го одржа 21-виот конгрес, каде официјално беа објавени пратеничките листи за изборите на 11 декември оваа година. Носител во првата изборна единица е Стево Пендаровски, во втората Оливер Спасовски, во третата Лјупчо Николовски, во четвртата Зоран Заев, во петата Радмила Шекеринска, во шестата Петре Шилегов. На листата во петката се и охриѓаните Томислав Тунтев и Жаклина Лазаревска, кои се на третото, односно деветото место, како и до сегашниот пратеник од Струга Јован Митрески, кој е на седмото место. Стево Пендаровски во првата, Оливер Спасовски во втората, Лјупчо Николовски во третата, Зоран Заев во четвртата, Радмила Шекеринска во петтата и Петре Шилегов во шестата се носителите на листите на СДСМ за изборите на 11 декември, кои беа усвоени на конгресот кој се одржа по Пладнево. Во петтата изборна единица на листата се и охриѓаните Томислав Тунтев и Жаклина Лазаревска, кои се на третото, односно деветтото место, како и досегашниот пратеник од Струга Јован Митрески, кој е на седмото место. Она што може да се забележи од усвоените листи е дека добитни места добија и протестантите од Шарената револуција. Така, во првата изборна единица на добитни места се Павле Богоевски, кој се наоѓа на високото петто место, и Ивана Туфекџич, која е деветта на листата. Составањето на Богоевски меѓу првите во Кецот паднаа маските дека се работи за било каква самостојна граѓанска иницијатива, туку параван зад кој стои СДСМ. Општата болница во Охрид, покрај тоа што ќе се поднови со нови 50 медицински апарати во вредност од 705.000 евра, ќе воведе и нова методологија на работа. Како што најавува менеджментот на оваа јавна здравствена установа, таму се подготвува терен за вадење очно перде и крајници.
Општата болница во Охрид работи на осовременување на очното одделение. Врвни и еминентни професори ќе им помагаат на охридските лекари при воведувањето на новите методологии. Работиме уште и на тоа да очното одделение малце повеќе го осовремениме. Значи, професори веќе ќе почнат ова недела едукација да доаѓат професор Миленковиќ, поточно, кој на неколку пати дојде тука, кој е член на Англиската академија на науки. Сега го очекуваме за брзо пак да дојде да изврши обуки за ласерот. Значи, ласерската технологија се работи веќе кај овие пациенти кои имаат проблеми со диабетот, али сега сме и во фаза да донесеме екипи од Скопје, од професори еминентни, со кои веќе разговаравме, тоа ни е договорено, да во салите почнат да се работат оние стандардни операции, вадење на перде и други такви работи. Во одделението за уво, нос и грло, речи си две децении, не се вршат интервенции за вадење на крајници. Во ова одделение, што е сместено во новата зграда на болницата, многу скоро ќе започнат да се вршат и ваквите хирушки зафати. Во завршна фаза сме да и научното одделение, малце појачаме со еминентни професори од клиника, да почнат тие тонзилектоми, односно вадење на крајниците, да се работи тука. Пошто во болницата се работеше пред 20 години многу. Инаку, како што деновиве најавија од Обштата болница во Охрид, оваа јавна здравствена установа, чии услуги ги користат пациенти од поширокиот регион, доби грант во висина од 705.000 евра, со кои ќе се набават 50 нови, најсовремени медицински апарати, наменети за сите болнички оддели. И покрај затворањето на Југохром, воздухот во Тетово повторно е загаден. Тетовчани велат дека Југохром не допринесува за загадувањето, бидејќи е измерено највисоко ниво на PM10 честичките годинава. Три дена по затворањето на комбинатот Југохром, кој е посочуван како најголем загадувач на воздухот во Тетово, PM10 честичките не паѓаат под максимално дозволената граница. Синоќа околу 22 часот биле близу 200, а утрово во 10 часот 100 микрограми на метар кубен. Токму во овој период аерозагадувањето најмногу го чувствуваат и тетовци. Согласни се дека за загаденоста многу повеќе влијае грејната сезона со обраќајот дивата депонија. Прво ја да кажам дека депонијата е, Југохром никако, значи категорички никако, е и собраќајот. Неправилното движење, неправилното идење, стари коли, издувни гасови, влегува у да паркира и одеднаш пуша силен газ. Ја мислам тоа е. Депонијата. После се обраќа многу гусло Тетово, така да со кола тешко се излегува. Паркинг нема, така да проблемот е тука највише. А што мислите, зошто до сега не е решен проблемот? Кој треба да го реши и зошто не се решава? Па се знаат татковците или мајките, да ги наречеме премиерот, ај премиерот не, некој градоначалникот на Тетово. Треба презне мерки. Што направи они? Беше тамо депонијата на друга страна. Сега ја префрлија баш кај што е лебот, прашното, житополог тука е, позади. Аутава и депонијата, Југохром не. Југохром 60 години работил не. Пошто јас знам се качувам од калите, видите, од горе, од високи места се гледа и Охром каде загадува. Тоа е само депонијава и аута. Само луѓето, ние сме криви. Секој фрламе каде што ќе стигнеме. Тоа е едно, второ, општината, нормално, со депонијата. Меѓутоа, жалосно е Југохром да се затвори. Јас као планинар тврдам дека Југохром Тетово не го загадува. И минатата зима, кога комбинатот не работеше 2 месеца, PM10 честичките се искачува и до близу 1000 микрограми на метар кубен. Проблемот со аерозагаденоста во Тетово е присутен веќе со години, период во кој последиците веќе се рефлектираат врз здравјето на граѓаните, а локалните власти речиси не преземаат конкретни мерки за негово решавање. Охриѓанец го обезбедуваше жолтиот дијамант Тифани, кој е најпознатиот дијамант во светот. Адриан Битрак вели дека транспортот на овој дијамант, кој бил донесен во Јапонија за најголемата изложба на Тифани, бил филмски.
Охриѓанецот Адриан Битрак, кој 7 години живее во Јапонија, го обезбедуваше најпознатиот дијамант во светот, жолтиот дијамант Тифани. Битрак, кој е голем пријател на регионалната телевизија О2 и кој ни ги испрати фотографиите, вели дека овој дијамант бил донесен во Јапонија за најголемата овогодинешна изложба на Тифани, која се одржа во хотелот Гранд Хајат, а која траела 3 дена. Транспортот на овој дијамант, кој инаку се чува во Америка, беше филмски. Бевме ангажирани повеќе луѓе, а и полицијата, кога се пренесуваше помеѓу главните сефови, објаснува Битрак за регионалната О2 телевизија. Компанијата Тифани, која го поседува овој дијамант, претходно го има изложено во музеот во Вашингтон во 2007 година. Инаку Тифаниевиот жолт дијамант е еден од најпознатите дијаманти низ историјата, а за него стои интересна приказна. Имено тоа е еден од најголемите дијаманти кога било пронајдени со тежина од 287,42 карати. Се предпоставува дека бил откриен во 1877 или во 1878 година во Јужна Африка. Компанијата Тифани го купила овој дијамант во 1879 година за само 18.000 долари. Во тоа време овој дијамант не значел нешто многу за светската јавност, но по само неколку години дијамантот добива на огромна цена и неверојатна популярност со изјавата на монархот Ли Хунг Чанг, кога во 1896 година изјавува дека единствено нешто што сака да го види додека е жив е жолтиот дијамант. До крајот на 1983 година, дијамантот се проценува на 12 милиони долари. Во 1957 година, аристократката Шелдон Вајтхаус била првата дама која ја имала честа да го носи овој дијамант. После тоа, единствена друга жена која го носела овој голем дијамант е Одри Хепберн во 1961 година за снимањето на филмот «Појадок кај Тифани». Денес овој дијамант е во собственост на компанијата Тифани, изложен како експонат. Во дневникот следуваат спортските вести. Легендите на македонската кошарка преку соопштение до јавноста го искажаа својот став за ситуацијата во која се наоѓа МАК баскетот. Луѓето кои на некој начин ја создадоа кошарката во нашата земја потенцираа дека личните клубски интереси и ситниот краткорочен профит треба да се стават настрана, да се засукаат ракавите, да почне да се работи и да се размислува за еднината, за репрезентацијата и за Македонија. Во соопштението подпишано некој од најголемите македонски кошаркарски имиња, како што се Лазар Лечич, Рики Ѓорчевски, Владимир Боцевски, Александар Князев, Предрак Лажетич, Благоја Георгиевски, Буштур, Стерули Андоновски и многу други, му се дава поддршка на актуелното раководство на Македонската кошаркарска федерација. Тие велат дека се загрижени и изгрозени од моментните случувања во спортот на нивната младост. Посочуваат дека за разлика од порано, кога од Македонија поразени си заминувале некои најголеми европски клубови, денес сликата е обратна, а македонските клубови служат за посмев и иронизирање. Замислете, такви бедни резултати се остваруваат со 8 или 9 странски играчи, а да подсетиме, Работнички и МЗ-та Скопје, меѓународните одлични резултати ги реализираа со домашни кошаркари. Затоа се прашуваме, дали покритието со странци е заради спортски резултати или финансиски профити. Клубовите се вадат дека немаме играчи, а како да се создадат ако тие седат на клупа или воопшто ги нема во составот на екипата? Се чудиме на репрезентативното фијаско, тоа ќе биде уште поголемо доколку клубовите не сватат дека треба да создаваат собствен играчки кадар, се вели во соопштението. Никој нема право да се стави над кошарката и спортот воопшто. Тоа е во интерес на сите граѓани на Македонија, велат доаените на македонската кошарка и порачуваат. Вратете ни го чаламот на спортот кој некогаш беше наша гордост, но и гордост на цела Македонија.
Времето во регионот ќе биде променливо облачно и релативно топло со сончеви периоди и со појава на утринска магла по одделни делови. Ке има услови и за локален дожд со слаб интензитет. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следавте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.